видов на телевизија, видов не знам каде. Тешко им е да проценат што е она што тие Да, моменти кои кажуваат дека нешто е точно, дека нешто не е точно, тешко е да се. Луѓето се склони, како да кажам, прво својата положба во општеството, во светот да го толкуваат како не сплет на околности, него буквално како некој заговор против нив, затоа им е ним тешко. Не им е тешко ради тоа, ради нивните лични способности или неспособности, тие секој за себе мисли дека е паметен, дека е способен, дека знае, дека е доволно умен, али зошто не успеал во својот живот, тоа ще криви Европска Унија, партија, политика, свет, не знам, вакцини, не знам, се што ни е криво. Да, и мислиш дека во такви ситуации уствари Лесно доаѓаме се подлегнува, до креирање на теории на заговор. Да, Да, тоа е види. уствари, тоа е дефиниција на теорија на заговор уствари што го Да, кажуваш, да, дека да. има некои моćници што се против мене, Да, што не знам нон-стоп ме или не мене него нас како држава, како било заедница, како. да. Јас познавам лично луѓе кои се подложни на еден, да кажеме, на една тема да бидат излажени, а на друга не се. Добре дојдовте. Ова е контекст. Овде фактите се свети, фактите се заеднички, мислењата се слободни, а контекстот е цар. Јас сум Владимир Петрески, уредник на Вистиномер. Денеска со нас е мојот колега Цвездан Георгиевски. Добре дојде, Звеки. Цвездан, за оние ретки наши гледачи кои што не го познаваат, е долгогодишен новинар, уредник, свежо пензиониран. Арно, ама се разбира, Звеки, не можете да го замолкнете. Тој е редовен колумнист во Призма, да се надеваме дека ќе пишува со години. И не само што се уште работи во професијата, туку е и автор. И овој месец му излезе новиот роман Страв од чекорење во издание на Бегемот. Како и секогаш во контекст зборуваме на темата дезинформации, околу дезинформации, дезинформацијски наративи, говориме за заштита на информацијскиот интегритет на нашата јавна сцена, на јавниот дискурс, на медиумите, на онлайн платформите и така натаму. Денеска тоа ќе го правиме од перспектива на еден многу искусен колега, кој има долгогодишна кариера, кој се има сретнато со секакви видови на манипулации, дезинформации, подметнувања и од страна на државни, недржавни актери, и од страна на различни групи, интереси и така натаму. И ќе се обидеме да добиеме една заокружена слика од информиран извор за актуелната состојба со дезинформациите во светот во кој што живееме. Звеки, како гледаш, кажи ми ти, на актуелната состојба со дезинформациите, со ова најпрвин, во свет каде што има експлозија на информации и последично на таа експлозија на информации има и експлозија на дезинформации. Па, значи, да, има неколку аспекти на тоа прашање според мене. Значи, тоа е, дезинформациите експлодира, според моје мислење, кога интернетот го презеде медиумскиот простор. Тој се разбира парадокс дека денес, кога најлесно можете да проверите дали е нешто точно или неточно, има најмногу дезинформации. Бидејќи интернетот е некоја, како да кажам, некој вид шведска маса на информациите, али таа шведска маса не мора да значи дека све е квалитетно што се наоѓа на неа. На интернет можете да најдете дека Абрахам Линколн е по потекло од Саудиска Арабија, например. Или такви некои работи, сега зависи што ќе изберете од таму. Ја го гледам проблемот на дезинформациите и технолошки во смисла на системски.
проблем. Во некоја смисла се сеќам Хенри Луц, еден легендарен уредник на Time, на неделникот Time амерички, кога беше, тоа беше веќе 80-тите години на минатиот век, тогаш таму беше расправа дали информациите да бидат бесплатни на интернет или да се наплаќаат. Тоа беше главната тема. И тој велеше дека ако не се наплаќаат, дека информацијата е стока и дека таа има своја цена и дека некој мора да ја плати таа цена. Ако не ја платат читателите, тоа ќе ја плати маркетингот. Ако не ја плати маркетингот, односно рекламите, ако не го плати маркетингот, тоа ќе плати некој политички центар на моќ. И сега, во зависност кој те плаќа, тој те уредува. Не би те плаќал ако нема некаков интерес од тоа. И затоа он се заложуваше обавезно да се наплаќа информација, буквално се сеќавам ко сега со една теза, ефтина информација, као секоја стока, е лоша стока. Поскапа информација е подобра стока. И дека треба да се знае таа градација. Во таа многу сум склон на оваа теорија на Хенри Луц, и мислам дека во Македонија е мал пазар, Македонија е, значи, да не влегувам во проценти, колку луѓе се писмени, колку луѓе говорат кој јазик, колку се заинтересирани за читање и така натаму и така натаму. А во Македонија па се усвои еден принцип дека интернетот е најефтиниот медиум. Дека секој човек може да направи медиум и да биде човек медиум. Ние сме и онака луѓе медиуми преку социјалните мрежи, меѓутоа да направи некаков официјален медиум и преку тоа да обезбеди за себе некаква екзистенција. Ја знаете, ако отворите кафана, например, вие треба да се држите до тој хасап стандард, да имате 3 WC-а, да имате не знам колку фрижидери и така натаму противпожарни апарати и да отворите медиум, вие треба да имате мобилен телефон. Да, ништо повеќе. А медиум може војна да направи баш од тие дезинформации, од тие причи такви. Јас лично, само уште ова, морам да се пофалам дека сум прилично имун на сајтовите што шират дезинформации. Тоа е веројатно и од моето искуство и од таа стара школа. Јас на факултет учев дека ако мајка ти каже дека те сака, мора да најдеш 2 независни извори да ја потврдат таа информација. И до ден денешен сум научен што и да видам, да проверам уште еднаш. Дали е тоа така или не е така? Да, ама никогаш од нашите читатели или од нашите гледачи не сме барале да ги проверуваат информациите, нели, во традиционалните медиуми. Да. Мислам, невозможно е, нели, во едни ТВ вести има куп информации. Се ако земат граѓаните да ги проверуваат, треба ништо друго да не прават. Добро, јас ова го говорам се од позиција на новинар и од позиција на уредник. Да, и добро, кажи ми, еве, мислам, ова милје која сега го поставивме, како ја гледаш состојбата во медиумите денеска? Како ти се чини? Како медиумите се справуваат со овој дезинформацијски наплив? Па лошо ја гледам, затоа што мислам дека сега за медиумите, дека информативната функција на медиумите не е повеќе битна. Или барем не им е најбитна. Имаме ние кредибилни медиуми, не може да кажам дека немаме. Меѓутоа, еве да кажеме кои се. Главно се тоа медиуми кои имаат независни финансиски извори, главно да кажеме некои странски фондации или фондови од странство, кои не зависат од центрите на моќ во државата. Или имаат стабилни некакви финансирања од некоја надвршна страна. Овие што се приморани да работат врз основа на пазарни услови тука, тие работат, продуцираат на дневна основа по 100 до 200 информации, а говорам, тоа е човек медиум или 20 луѓе максимум во еден медиум, и тој едноставно гледа само квантитет да наполни, само да стави нешто што е можно поинтересно, а не дали е од јавен интерес и не дали е точно и не дали е ова.
за да му отворат што повеќе луѓе неговиот сајт и со таа некоја статистика од интернет да се појави кај некоја фирма и да земе некои пари за реклама или нешто така. Да, значи уствари се сведува на ловци на кликови. Да, ловци на кликови и на пропаганда. Значи тоа се користи најдобро за пропаганда. Значи и дневно политичка пропаганда, ако сакате, али идеолошка пропаганда е многу битна тука, според мене. Значи, луѓето се, за жал, лесно веруваат. За жал, уште владе, знаеш, видов на YouTube, видов на интернет, сигурно е вака, видов на телевизија, видов не знам каде. Да, тешко им е да проценат што е она што тие Да, моменти кои кажуваат дека нешто е точно, дека нешто не е точно, тешко е да се... Луѓето се склони, како да кажам, прво својата положба во општеството, во светот да го толкуваат како не сплет на околности, него буквално како некој заговор против нив, затоа им е ним тешко. Не им е тешко ради нивните лични способности или неспособности, тие секој за себе мисли дека е паметен, дека е способен, дека знае, дека е доволно умен, али зошто не успеал во својот живот, тоа ще криви Европска унија, партија, политика, свет, не знам, вакцини, не знам, се што не е криво. Да, и мислиш дека во такви ситуации уствари Лесно доаѓаме се подлегнува, до креирање на теории на заговор. Да, Да, тоа е види. уствари, тоа е дефиниција на теорија на заговор, уствари, што го Да, кажуваш. да, Дека да. има некои моćници што се против мене, Да, што не знам, нон-стоп ме, или не мене, него нас, како држава, како Било заедница, како. да. Јас познавам лично луѓе кои се подложни на да кажеме, на една тема да бидат излажени, а на друга не се. Значи, и тие луѓе бираат она што ним најдобро им одговара, да си најдат некакво оправдување пред нешто. Ако ова не им одговара, онда велат да, ова е лага, ова е вака, не знам што, а ако им одговара, велат да, читав ја, тоа е вистина. Да, и сега за работите да бидат уште по-комплицирани, сега се соочуваме и со феноменот на вештачка интелигенција. Како го е од твоја гледна точка? Значи, ти си работел во медиуми цел живот, мислам, не си информатички, мислам, цел живот има, мислам, барем дел од живот имаш работено со компјутери, Да. нон-стоп сме на интернет. Што мислиш за вештачка интелигенција од гледна точка на дезинформација? Прво мислам, не знам што да мислам. Прво мислам дека страшно, значи не можем да го дофатам тој, да го процесуирам тоа се што може да се прави сега со вештачката интелигенција. Јас работам со вештачка интелигенција не интензивно, не него по потреба, и почнав уште кога се појави ChatGPT. И се сеќам кога сега, реков, пошто е познат Звездан Гергиевски. Звездан Гергиевски поет, ги напишал овие книги песни, умрел 2003 година, има ова, значи прекрасна една биографија беше, и сватив дека он уште не беше македонски извежбан, на македонски работам со него, сватив дека он користи тоа што има на интернет, а ако нема на интернет, тој измислува. А не вели не знам, нема, не го измислува, едноставно приказни. Сега е... Да, тоа се халуцинации се викаат во жаргонот, вика знае да халуцинира. Да, али сега малку е подобар на македонски, морам да кажам. Меѓутоа, сигурно може да прави, рецимо, например, јас го пишував некоја колумна за локалните избори. И буквално го прашувам колку кандидати има во Скопје за градоначалник и од кои партии се. И он вели има, да кажеме, 18 кандидати, и викам, дај ми ги по име и ове. И таму го читам името на Љупчо Палески.
И викам, нели е Љупчо Палески во затвор? И он вели, да, многу е љубезен. Да, во право сте, супер забележавте, тој не може да биде кандидат. И викам, сега колку кандидати има? Вели 14, дај ми ги по име, ми дава 16. И така да прави лапсуси, не можеш ти да, од таа смисла информативна, не можеш да бидеш сигурен во вештачка. на И македонски треба да се особено провери, затоа што нема многу извори за Да. тренирање на тие модели, да, тука ќе треба многу време. Добро, туку што поминавме низ локалните избори. На брзина да те прашам само, што ти остави впечаток на овие избори од гледна точка на дезинформации, манипулации? Онака, што би се рекло, голи дезинформации, лаги, може би малце потешко, арно манипулации, нели подметнувања имавме од што вака ти оставили нешто впечаток? Најмногу сатанизирање на политичките противници. Значи, како да кажам, Филипче, дур се локални избори со Заев, например, се сеќам више на јахта во, не знам, од кај му е јахтата на Филипче, место ова, место она. И тоа све се врзува, да, значи, СДСМ се вакви, такви, онакви. Многу малку на локалните избори имаше некоја визија. Локални избори се комунални избори. Значи, единствено што чув е од Дорсе Ѓорѓиевски, кој рече за 72 часа, ја ќе го исчистам Скопје. Што исто вака една не барам јас да го исчисти тој за 72 часа, ја барам да воведе систем Скопје да биде чисто, а не да го чисти на кампања. Да. Оти се овакво. Значи, тоа го пишува во некоја колумна. Од сите кандидати за градоначалници на Скопје, јас не чув од никого да каже Скопје 2028 европска престолнина на култура, што ќе прави со тоа. Да, во нивниот мандат. Во нивниот мандат. И тоа е визија, да кажеме што ќе направам. Тоа е идеја. А тоа дека јас ќе не знам, асфалтирам улици, тоа е работа. Значи, тоа е опис и попис на работно место. Да. Да, понекогаш да, тие кампањи знаат да бидат манипулативни и на тие основи, каде што се мешаат ветување и опис на работно место. Некои маркетиншки тимови што ги подучуваат, тоа е моја теорија, тие знаат дека македонскиот гласач е склон да им верува на луѓе кои работат со своите 10 прсти. Кои велат јас ќе изградам, јас направив, јас ќе направам, јас ќе создадам, а не на луѓе кои имаат некаква визија која можда е остварлива, можда не е, можда е ризична за мене, можда не е. Тоа е премногу апстрактно. Апстрактно, значи нема овде човек кој ќе каже ја ќе воведам вештачка интелигенција во управување на градот. Кој што Еди Рама воведе министерка вештачка интелигенција. Да, во многу главни градови во регионот има такси на сончева, кои се полнат на сончева енергија, ние такви немаме. Во многу градови во регионот градските власти субвенционираат автомобили на на струја, нели, не на бензин. Такво нешто кај нас нема. Добро, сакав да те прашам нешто што е сосема различно од ова, Арно, ама и кое што е многу важно, дезинформација со која што многу често се среќаваме. Значи, станува збор за наративот ЕУ е нацистичка. Тоа го нема во медиумите. Значи, такво нешто во медиум, па дури ниво оние помали, не знам, поекстремни, не може да се види. Арно, ама ширење на тој наратив имаме на социјалните мрежи многу. И тоа во контекст, тие сакаат да не уништат, не знам, тие не признаваат, да сакаа можеа да не примат, тоа е некаков заговор против македонскиот народ, да го нема македонскиот народ, да ја нема Македонија, тие им помагаат, не знам, на нацистите во Украина, не знам, ово е нацист, тој е нацист, лидерите на Европската Унија се вели отворено дека се нацисти.
И она што ние можеме да го забележуваме дека овој наратив е двостран. Значи, прво има големо влијание од Кремљ. Нели они за Украина тоа го велат. И вториот момент комбиниран со првиот е дека станува збор за бес. Заради нели и заради промената на името и заради се ова бугарско вето. Арно, ама тоа делува страшно и делува опасно. Се согласувам, како да кажем, и тоа е дел на таа некоја идеолошка пропаганда. Значи, десницата е прилично, иако е нацизмот десница, али десницата е прилично јака и десницата шири суштински такви наративи. Второ, ние сме овде, не знам зошто и не знам како, склони кон некој јак водач. Значи, ние го сакаме Путин. Тој е јак. Знаеш, тој може да им врзе шамар на американците. Онда Вучич. Он гради, он прави, он Орбан, Ердоган, сите се тие супер лидери кои се вечни, онака, кои не се подложни на избори. Незаменливи, да. Да, незаменливи. И ние просто вапиме за таков некој силен, кој ќе им каже на Европска Унија два шамара. И трето, не најмалку важно, уморни сме, брате. Значи, 35 години е оваа транзиција. Се уморивме веќе, животи ни помина. Луѓето децата што се родија годината кога стана Македонија независна, сега се луѓе во сериозни средни години. И само чекаме нешто. И тука, како да кажем, од една страна, јас сум секојаш склон да си го гледаме својот двор и да направиме кај нас да биде по-правно повака. Од друга страна е Франција Макрон кога ги блокираше влезот во Европска Унија. Таман мислиш дека си стварно на прагот, некој ќе блокира. Не Македонија не ја блокираше, не блокираше воопшто ширење на Европска Унија, дур не се сменат критериуми и така натаму, кластери, мастери. И онда луѓето се изуморија, брате. Второ, Македонија е стара земја по возраст. Значи, ние одиме кон тоа да бидеме држава на пензионери. Пензионерите се сами по себе конзервативни. Како велеше кој Черчил, кој левичар си у младоста, конзервативец во староста. Ако не си левичар во младоста, немаш срце, ако не си десничар во староста, немаш памет. Да. Овие младите отидоа таму кај што треба. На запад, негде кај што е средена држава, кај што има можност, кај што нема партократија. Сакаш да кажеш дека овој наратив за ЕУ како доаѓа од постарите, доаѓа од тие уморните од транзицијата? Да ти кажам, највише доаѓа од оние пензионери кои се уваат секој сабајле во утринските програми. Највише. Од друга страна, да, и од овие младите што се на запад. Значи, тие имаат некоја слика дека Македонија, како да кажам, дека само кликнува, подкликнува ова, она, а не покажува лице, не покажува заби, не излегува на мегдан, не објаснува или не знам како да го толкувам. Да. Добро, и на крај само да те прашам, како се штитиш од дезинформации? Мислам, ти кажа дека мислиш дека си прилично отпорен, дека си имун. Еве, како се штитиш ти и што би им препорачал на граѓаните? Како да се заштитат од дезинформација? Значи, јас читам она што според мене се мериторни медиуми. Сега кажам традиционални, не традиционални у смисла печат или телевизија или не знам што. Читам Guardian, например. Читам BBC, рецимо. Читам Washington Post. И им верувам на тие медиуми. Во Македонија е исто, сега да не ги рекламирам, имам свој омилени сајтови, што ги гледам. А сајтови
што ќе ми улетаат, не можеш да се одбраниш сосема, кај што ќе видам дека ме изложуваат на пропаганда или на дезинформација или на неквалитетно информирање, едноставно ги блокирам да не ми се појавуваат повеќе. Немам тука толеранција како ај сгрешиле еднаш па може ќе не, тука ги елиминирам и во тој мој бабл, во тој мој круг во социјалните мрежи, да кажеме, ми излагуваат главно, сега не можеш пак да се одбраниш до крај, али те излагуваат главно она што ти си го одредил да го читаш. Значи, уствари, граѓаните, барем на социјалните мрежи, треба да си направат круг од мериторни, квалитетни медиуми. Да. И постојано да го мерат и да го бидат проверуваат. внимателни, да бидат внимателни секако, да не веруваат, ние, дегресија мала, со колегата Сашо Кокаланов на времето правевме Коза Ностра. И се сеќам, тоа беше печатено издание, не одевме на интернет. И ја во еден број напишав, тоа е нели сатира за Африканција и така натаму, напишав текст со наслов Македонија е лидер во борбата против исландскиот тероризам. И некој го фотографираше, пошто не бевме на интернет, и го пушти на Facebook. То 5 дена беше, новинарите неписмени, новинарите вакви, новинарите кај живееме, не знам што, никој тоа не го чита. Не го чита, да, не сваѓа дека е да, значи, да се биде внимателен секако, али и да се прочита, да не се верува во се што е наслов или во се што е напишано во некој медиум. Има интуиција, има инстинкти, али има проверка. Да. Веројатно тоа е најдобриот совет што можеме да го дадеме во оваа емисија. Јас ти благодарам, Звездан. Ова беше Контекст. Се гледаме следниот пат. Пријатно.